На прашањето дали сте за членство во Европската Унија и НАТО со прифаќање на договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција, во општина Тетово се изјасниле 41,41% од граѓаните со право на глас. Во Гостивар одбрале да гласаат 33,05% од граѓаните. И во двете општини од оние кои гласале, 96% одбрале одговор за на вчера одржаното изјаснување по референдумското прашање. Во општина Желино 45,63% од граѓаните со право на глас излегле на референдумот, што е и најмногу од полошките општини. Понатаму во општина Теарце 44,06% од граѓаните со право на глас излегле на референдумот, а во општина Боговиње 43,77%. Следат општина Врапчиште со 33,12% излезност, па општините Јагуновце 31,64%, Брвеница 30,60%, а најмала излезност е регистрирана во Маврово и Ростуше 28,37%. Процентот на позитивното изјаснување на референдумското прашање е поголем во општина Врапчиште, 97,76 од излезените гласачи, општина Теарце 97,11, општина Боговиње 98,80 и општина Желино дури 99,16% од излезените гласачи позитивно се изјасниле. Процентот на позитивно изјаснување е нешто помал во општина Брвеница, изнесува 94,62%, општина Јагуновце 93 и општина Маврово и Ростуше 93,88%. Сите овие бројки се повисоки од 91,48, колку изнесува процентот на позитивно изјаснети на ниво на Македонија. Излезеноста на национално ниво е 36,87%, со што не е исполнет цензусот за референдумското гласање.